Случувања овој викенд, да ги прашаме картичките што и кој и зошто овој викенд ќе се случува во нашето енергетско поле, кој ќе се дојави и кој ќе се одјави овој викенд. Тапнете три пати на шпилот за да се поврзете и да започнеме со исчитување на енергија за овој викенд, што би се случувало на енергетско ниво. Доколку резонира оваа порака, оставете во коментар срце. Ова се генерални читања на енергии и не може за секого да биде исто и да резонира. Доколку резонира, прифатете, доколку не резонира, не одговара, не прифаќајте и чекајте некое друго видео што ќе го споделам со вас. Па да започнеме со исчитување на енергија за овој викенд. Што ни следува овој викенд како настан? Опишана ни е куќа, опишана ни е порака. Значи, овој викенд ќе се осеќаат големи енергии во вашиот дом, ќе добиете долго очекувана порака од енергија персона која носи љубов во срцето за вас. Оваа порака може да биде текстуална, порака по телефон или пак преку некој, или порака како посета, доаѓање во вашиот дом на персона која носи љубов за вас. Вие веќе имате контакт со оваа персона, но долго време не сте ја виделе, не сте ја слушнале или долго време сте размислувале за нејзе. Значи, овој викенд имате посета во вашиот дом или пак порака. Оваа персона е изградена емотивно, има преголема желба за вас и очекува од вас прифаќање на емотивен план. Таа сака да ви подари живот, значи заеднички живот, или да преговара со вас за понатамошен заеднички живот. Има емоции за вас, ве сака, ве почитува, ве осеќа на енергетско ниво. Овој викенд ќе се одјават персони кои биле, да речам, малку претерано во зборување за околу вас и вашите случувања на емотивен план. Овие персони комплетно овој викенд ќе се одјават како едно затварање на енергија за нив, значи, во буквална смисла и во буквален превод, едноставно, овој настан ќе им ги затвори устите на овие персони кои препредуваат, кои пренесуваат пораки од еден на друг, озборуваат во вашата околина. Со оваа персона овој викенд ве очекува огромна среќа. Значи, немојте да се предомислувате доколку ви се понуди за заеднички живот или за доживотен сопатник да бидете на оваа персона. Оваа персона е емотивна, има многу познавање, животно познавање, многу има поминато и веќе знаете за нејзе. но дозволете да го направи моментот кој долго вие го очекувате како возврат на енергија од оваа персона. Доколку не очекувате вакво нешто, еве ова е најава дека некој ќе ви дојде во вашиот дом на посета за ваш добробит и енергетска среќа и изобилство во вашиот живот. Конечно, вашата манифестација ќе се случи овој викенд. Со оваа персона ќе доживеете една огромна среќа и оваа персона има големо срце и многу ве љуби. Вие сте му се на овој свет. Значи, вие сте се на овој свет, во неговото срце сте се за оваа персона. Така да, доколку не знаете за оваа персона, ќе дознаете. Значи, следуваат настани, куцкање на мобилен телефон, но јас би кажала по енергиите од тарот картите кои ги добивме сега, овој викенд ве очекува ненадејно доаѓање, значи, изненадување, доаѓање во вашиот дом на персона која долго време сте очекувале да се најави, да се појави како таква, а уште поубав момент на случување и збиднувања е конечно да разрешите со лицата кои се нискофреквентни и не се добробит за, во вашата околина се и не се добробит за вас самите. Едноставно само зборат, само пренесуваат информации, но не се тоа што треба да бидат. Оваа персона е лично изградена, има премногу емоции за вас и тоа сама ќе ви го каже и ќе ви го покаже. Значи, делата ќе ги покажат нештата за вашата среќа и енергија овој викенд. Па ајде да видиме сега кој знак, познак, месец или Венера е оваа персона, за да можете да прифатите што ќе резонира од оваа порака за вас, за да видите дали оваа персона е некој битен во вашиот живот или е комплетно некоја нова особа која треба допрва да разговарате за вашите емоции и избиднувања што понатаму во вашата врска. Имаме лав, имаме огнени знаци, Овен, Лав и Стрелец. Имаме Риба, имаме Водолија, имаме ваздушни знаци, тоа ви е Близнак, Вага и Водолија како такви. Значи, не морате да прифаќате се од зодијакот, но јас ви ги исчитувам зодијачките знаци, доколку оваа персона е некоја од овие знаци во хороскоп, или пак вие самите сте во знак, познак, Венера или месечина имате во истите знаци. Доколку ви се допадна ова видео, клемувајте срце во коментар, коментирајте и запратете ме на YouTube каналот Уналум Тарот канал. Поздрав!